Едвард Кукан, Кнут Флекенштајн и Иво Вајгл, тројцата пратеници медијатори во македонската криза, денес побараа од Ѓорѓе Иванов да ја почитува волјата на парламентарното мнозинство и треба да има последици за оние кои кривично и политички се одговорни за нападите во собранието. Тие се надеваат дека ќе има нов премиер во следните две недели. Директорот на Бирото за јавна безбедност Митко Чавков и натаму раководи со оперативниот штаб, изјавија од МВР за Нова. Министерот Агим Нухију во петокот најави дека ќе побара разрешување на Чавков, бидејќи според него тој бил најодговорен за насилните протести и дозволил граѓаните и тепачите да влезат во собранието, одбивајќи веднаш да реагира за да ја спречи толпата. СВР Скопје до Основното јавно обвинителство врз основа на прегледани видеозаписи од медиумите и од безбедносните камери во собранието пријави уште пет лица под сомнение дека извршиле кривично дело учество во толпа што ќе изврши кривично дело. Осомничените од Скопје, Куманово и Велес со употреба на физичка сила насилно влегле во собранието, при што со употреба на физичка сила и закани сториле насилство спрема луѓе и оштетиле имот.